10% покачување на платите на просветните работници е понудата од Министерството за образование. На средбата меѓу првиот човек на самостојниот синдикат за образование Јаким Неделков, премиерот Зоран Заев и министерот за образование Арбар Адеми. Адеми вели дека ова е историско покачување и дека платите со ова зголемување ќе почнат да се исплаќаат од април следната година. Конкретниот предлог е од април месец платите да бидат покачени за дополнителни 10% од дејноста образование, почнувајќи од основно, средно, високо и наука. Така што во 2018 сме имале 5% покачување на платите, во 2019 од септемвриската плата со дополнителни 5% покачување на платите и априлската плата ќе биде во 2020 со 10% покачување на платите дополнително, значи процентно покачување на платите. Јаким Неделков од СОНГ вели дека предлогот треба да го изнесе пред Советот на СОНГ, да го разгледаат, па дури потоа да донесат конечна одлука. Според Неделков, може да се направи многу повеќе во овој аспект. Постов на понудениот предлог, секако дека Советот на СОНГ мора да расправа врз анализите и добиените резултати кои што ќе бидат исцрпени од членството. Тоа значи дека неколку денови ќе ни бидат потребни за севкупно да одговориме на дадениот предлог и воедно и да кажеме дали сме задоволни од предлогот или не сме задоволни. Секогаш се трудам и теждам кон нешто повеќе во однос на што е сегаштото, мислам дека и тоа е нормално и човечки, така да сметам дека може и повеќе. Неделков вели дека до крајот на неделата Советот ќе донесе одлука за предлогот на владата. Уште од почетокот на преговорите меѓу МОН и СОНГ, просветните работници бараа зголемување на платите за 25%.